Спомен плоча во чест на македонскиот револуционер Ѓорги Поп Христов денеска беше поставена во неговото родно село Крстоар во организација на Македонското патриотско здружение Тодор Александров. Поп Христов е познат револуционер кој во својата 32-годишна кариера се борел за македонската кауза. Ѓорги Поп Христов претставува еден од најдоследните македонски дејци револуционери, кој што за жал во поранешниот комунистички систем беше дистанциран и деградиран како личност. Па затоа решивме на овој доследен македонски дејец револуционер денеска во неговото родно село за прв пат да му поставиме спомен обележје, една скромна спомен плоча за него, во чест на неговиот плоден револуционерен живот посветен на македонско ослободително дело. Ѓорги Поп Христов учествувал во сите фази на македонското револуционерно движење, а во Илинденското востание ги предводел четите во Леринско. Во Балканските војни Ѓорги Поп Христов зема активно учество во редовите на македонското одринско ополчение, како доста посветен деец. И тој е припадник на десно-конзервативното крило на внатрешната македонска револуционерна организација. По Балканските војни 1912 и Букурештскиот мирен договор 1913 година, кога Македонија била поделена и распарчена, Ѓорги Поп Христов е потписник на еден апел за создавање на автономна Македонија. Македонскиот револуционер Ѓорги Поп Христов починал во 1962 година во Софија, а како што истакна од Здружението Тодор Александров, тој го заслужува пиедесталот во македонската историја.